во очи на протестниот митинг и промоцијата на првата кандидатура за градоначалник во Република Македонија од страна на Социјалдемократскиот сојуз и воопшто од било која политичка партија во државата, ја користиме можноста заедно со најголемиот дел од раководството на Социјалдемократскиот сојуз овде на плошадот во Струмица да ги презентираме двата најголеми проекти кои што во последните три години Општина Струмица на чело со Социјалдемократскиот сојуз ги има реализирано во Струмица. Се работи за два капитални, огромни проекти од огромно значење како и да гледате на работите. Се работи за градскиот плоштад, кој што ги дефинира првите подземни улици, првите подземни семафори, подземни паркинзи во Република Македонија. Едно софистицирано и модернистичко решение, кое што навистина представува нов символ на живење на струмичани во градот Струмица. Проект вреден 3,7 милиони евра, исклучиво средства обезбедени од буџетот на Општина Струмица. Ова е плоштадот на кој што стоиме денеска и представува една од гордостите на Струмица. Вториот проект е гасификацијата на Струмица. Проект исто така изграден од собствени средства на граѓаните на Општина Струмица преку буџетот на Општина Струмица. До сега вреден 1,7 милиони евра. Презентиравме сите конкретни делници, сите споеви на идните потрошувачи на гасификацијата во Струмица и навистина двата проекти сами по себе представуваат капитална инвестиција од буџет на една општина од 55.000 жители во вкупна вредност од 5,4 милиони евра. Сакам сите да знаат и да спомнат дали владата на Република Македонија за овие три години од собствени средства, одзимајќи ги сите кредитни линии и сите грантови кои што се кон државата, од собствени средства има изградено такви значајни капитални проекти во Македонија. Овие два проекти денеска ги презентираме од исклучива причина да подсетиме уште една што се случуваше во последните три години во Струмица, како најава за она што ќе се случува во наредните пет години во нашиот град и во нашата средина во која што живееме.